I dobro ste u jedno video na Indigo. Se izvinom dugo vreme što nemaše videa, tako da ja da ne odgledam mnogo. Ovak je video jedan vid update 2, odnosno nema da vid update 2, tuku najava za nešto. Odnosno već je znajete od srce za tačo što se sučiva nastavno to vijek ok je ogledate video to, znači na utrešnji od den. Така да, повеќе детали ќе бидат објаснати во главниот дел од видеото, така да ја нам ништо друго сега да кажам. Ако не сакате да слушате ваква видео како мене, свободно скипнете ме. На 28. декември, сабота, 2019 година, од 12 часот. 50 динари ќе биде влезница, значи од срце за тачо. Некој што сака, билетите може да ги набават и од кај Ставре и Никикс, ќе ви давам Инстаграм, односно еве ви на Ставре Инстаграм и на Никикс, така да од кај нив можете да набавите карти, така да од покрит јутуберите мислам сите дека ќе бидат, барам од познати ве може некои не ги знам, така да од Скопје ја ќе бидам и мислам тиктокери други може ќе има од Скопје и друго не знам, значи пак ќе напоменам, над 20 јутубери и тиктокери на едно место, така да ќе биде интересно, ќе има забава, најпрво да помогнеме на човек кој што има големо срце и не само тие од Охрид, туку цела Македонија да му помогне без разлика од кој град е. Решив да присуствувам ја на овој хуманитарен настан, се надам дека и вие сте од чекор ќе го направите. Најпрво ќе помогнете на човек, другар, спортист. Уште еднаш ќе ви кажам, 28 декември, сабота 2019 година, 50 динари карта од 12 часот. 12 часот. Дискотека Арена. Така да во Охрид, ќе напоменам пак, се надам дека ќе дојдете да помогнете, ќе има забава, ќе има многу изненадувања. Картите ќе речам уште еднаш, ќе можете да ги набавите од Ставре и Никикс. Така да, ова ќе биде крај на ова видео, односно да напоменам пак, знам малце дека сум досаден, ама од срце за тачо, 28 декември, сабота 2019 година, 50 денари влезница, 12 часот во дискотеката Арена Охрид. Така да, јас се надам дека ќе ви се допадне, ќе ви го разубавиме денот и најпрво ќе му помогнете на некој добар човек. Така да, ја да не довлекувам многу, ќе се гледам во наредна прилика како е на крајот секој видео. Така да, ја нам ништо друго да кажам, почнав да се губам, почнав да ми се спие брат, треба се ја да учам. Се ближи крај на првиот дел од учебната година, што доаѓа зимски распуст и многу интересни влогови може ќе има, ќе има, значи и уште нешто кое што ќе биде најавено во посебно видео. Тој сакав ова видео да биде стрикно за тоа и само тоа да го слушате, ништо друго. Така да, затоа што вреди да се направи видео за тоа, но се помогне на некој било кој. Така да, ја да не одголекувам многу, не се гледам во наредна прилика. Како е на крајот секој видео, рапа па па, не копирам брат, туку поздрав.